Pa ja zbrkol nesretan slučaj. Меѓутоа тоа треба да се истражи како тој несретен случај настанал. Нели како секој систем, можни се такви хаварии, меѓутоа треба да има друг систем кој што ќе превземи да не дојде до таква страшна хаварија во 21 век. Ја би рекол повеќе од научен аспект, тие системи треба да имаат некоја надежност, reliability се нарекува тоа. Значи, ако доколку еден пожар како пожар секаде може да се случи, меѓутоа таков систем кој што е многу битен за општеството, значи не можеме да функционираме без строја. Треба да има веројатно некоја замена во меѓувреме да не се случи пола сат или сат главниот град да нема строја.